Лицето на државата, зградата на македонската влада наликува на змиерник. Дворот и околината на еден од најважните објекти во земјава и символ за државноста е целосно запуштен и преполн со огромни треви и отпадоци. Дворот на владата на Илинденска како на хорор филм. Обрасната трева по метар и половина. Граѓаните велат, ова е срамно, главниот државен објект да изгледа вака. Оваа катастрофална и очајна слика пред владата е по заслуга на оние кои ја предводат државата. Реагираат граѓаните. Според нив не се распаѓа само политичкиот систем управуван од владата, туку и околината на објектот. Дискутираме неопно, чистено, убаво беше со оградама, тоа е. Не само околината, во лоша состојба е и самиот објект. Се распаѓа дел од фасадата на која буквално и фалат делови. Вака веќе е со години, но ништо не е подобрено. Напротив, ситуацијата е се полоша. Зошто се остава објектот да пропаѓа, а околината да скапува, од владата нема коментар. Алфа испрати прашање, но одговор не добивме. Според упатените, ваквата состојба е само врв на неодговорноста и немарноста која ја демонстрираше 7-годишното владење на СДСМ и ДУИ. Уште на самиот почеток, кога дојда на власт, тогашниот премиер Зоран Заев донесе одлука да се отстрани оградата околу владината зграда, која никој не знае каде заврши. 7 години подоцна, околу седиштето на владата стојат само бетонски столбови, околу кои има обрасната трева и отпад.